najdobriot mlad muzički umetnik za 2012. godina, Dino Imeri. Само на кратко благодарам за сите кои што ме поддржуваат, сите што гласа за мене, секако пред се на моето семејство и луѓето кои што најмногу ги сакам и кои што ме трпат секој дневно, но како вежбам, вклучувајќи ги и моите соседи, некои од нив се и тука. Би сакал да ви се заблагодарам и вас што сте дел од ова доживување и се надевам дека идната година ќе биде подеднакво или уште подобро, повеќе плодна од минатата за мене и за сите присутни тука. Ви благодарам.